20-годишен јубилеј одбележа Здружението на инвалиди на трудот од Радовиш на манастирот Свети Ѓорги во село Ораовица. На свеченоста присуствуваа и здруженијата од Штип и Пробиштип, како и претседателот на Сојузот на пензионери од Радовиш и Конче Јордан Костадинов. Како што истакна претседателот на Здружението Душко Ѓоргиевски, со своите 100 члена сами се организираат за негово одржување, но голема помош добиваат и од општина Радовиш. Иако располагаат со мали финансиски средства, сепак членовите се активни, вели тој. Членовите на нашето здружение се доста активни, но бидејќи располагаме со мали финансиски средства, ние работиме само вторник и четврток и си обезбедивме шах, табла, карти, домино и нашите членови доаѓаат овде и се забавуваат во самата канцеларија. Просторот е можеби мал, но сепак е задоволителен за нас самите членови. Според него, членовите на Здружението се подеднакво вклучени во активностите кои ги организираат, најчесто спортски, а жените неодамна учествуваа и на Вешта жена во Пехчево. Исто така, често организираат и прошетки низ земјава. Здружението исто така организира мали прошетки низ нашата убава држава Македонија. Имаме посетено повеќе убави манастири и повеќето е самофинансирање. Исто така, оваа година ние планираме да ги одржиме републичките спортски натпревари во село Ораовица или во манастирот, комплекс на манастирот Свети Ѓорги, кој под покровителство на Националниот сојуз на инвалиди на трудот на Република Македонија. Моментално тие се подготвуваат за републичките спортски натпревари кои ќе ги одржат и на нив учество ќе земат и здруженијата од Штип, Пробиштип, Свети Николе, Крива Паланка и Охрид. И како што вели Ѓоргиевски, очекуваат и останатите здруженија од земјава да земат учество. Тие ќе се одржат кон крајот на септември или почетокот на месец октомври.